Деканќе факултетот за односно филолошкиот факултет продолжува со традицијата на организирање работилници за толкување и преведување. Што денеска ќе се случува на денешната работилница? На денешната работилница ние поканивме повторно гости од Сдружението за преведувачи на Република Македонија, кои што се наши долгогодишни, би рекла, веќе пријателки, не само и партнери во однос на изучувањето на јазиците на филолошкиот факултет. И тие денес би сакале пред нашите студенти да имаат неколку предавања, кои што ќе им помогнат на нашите студенти, преведувачи и толкувачи, да ги осознаат новините кои што се однесуваат во однос на преводот и толкувањето, не само на англиски јазик, овде е и германскиот јазик, и турскиот јазик, и секако англискиот јазик. И денес тие ќе ни прикажат некои новости во однос на преводот. Се надеваме дека ќе им биде интересно на нашите студенти и дека ќе продолжи оваа наша соработка со ова здружение, кое што веќе 2-3 години работи со нас и дали, не поддржува во однос на... Дали ќе бидат овие работилници само за студентите или ќе проширите соработката може би со средните училишта? Да, секако. Еве, во моментот ги очекуваме и средношколците од гимназијата Славчо Стојменски, кои што ќе дојдат со своите предметни професори и ќе можат да присуствуваат и да се запознаат со карактеристиките на оваа професија, па може би и тие или некој од нив би биле и наши идни колеги во следниот семестр. Оваа работилница е плод на нашата многу добра соработка со филолошкиот факултет во Штип и е логичен еден след на представување пред младите, не само на она што е најново и најинтересно за нив од практична гледна точка, туку и да ја представиме и наградата за најдобар млад преведувач Вавилон, која се организира секоја година. А е во соработка на Сдруженијето за преведувачи и толкувачи и делегацијата на Европската унија. А во рамките на она што ќе бидат презентации од наша страна, ќе зборуваме за книжевниот превод, кој потоа ќе прерасне на крајот во работилница. Младите ќе имаат можност да работат на некои интересни текстови во кои што дредени стапици се појавуваат. За кој треба да бидат свесни кога ќе го работат книжевниот превод. Потоа ќе имаме една презентација која ќе се однесува на толкувањето во заедница, термин кој што е нов и кој што зборува за правење разлика меѓу амбиентот и средината во која што се толкува и преведува. Тоа го вклучува судскиот превод, преводот во болниците, потоа со бегалци работа и така натаму. И ќе имаме една презентација која што се однесува на протоколот, која е многу важна, особено за толкувањето во делегации и во официјални средби, за да можат оние од младите да видат што е она што треба да го имаат на ум кога ќе се зафатат да се ангажираат во активности поврзани со оваа професија. Конкурсот е многу интересен за млади луѓе, токму затоа и ние се радуваме што ќе бидат овде кај средношколците, затоа што тоа е конкурс за најдобар млад преведувач кој ги опфаќа сите оние кои сакаат да се занимаваат со книжевен превод до 26 години. Тоа значи дека и младите во средните училишта можат веќе да се опробаат на полето на книжевниот превод. И е интересно во смисла на тоа што кај нас не се организираат многу награди за оние кои почнуваат или пак допрва ќе почнат да се занимаваат и ние со книжевниот превод. Ова е еден начин да ги натераме да пробаат и да се заинтересираат и многу од нив можеби да си го откријат својот вроден талент за ваква една креативна работа каква што е книжевниот превод. Единствениот услов е книгата, делот од книгата што ќе го преведуваат да биде од книга, роман или раскази, прозни дела, значи од кои се објавени за прв пат во последните 3 години во Европската унија и да бидат помлади од 26 години. Може да биде преводот од било кој од официјалните јазици што се зборуваат во Европската унија на било кој од јазиците што се зборуваат во Македонија, што знаат и за секој од тие јазици што се зборуваат во Македонија на кои ние ќе добиеме млади луѓе кои што сакаат да учествуваат во конкурсот, има посебна награда. Значи ако имаме превод од англиски на албански една награда, од англиски на македонски или од шпански на македонски друга награда, од некој од јазиците, на пример шведски на ром,
ромски или на турски, може да си добијат по тој дел своја посебна награда. Конкурсот Вавилон не е само за студенти по филологија, туку воопшто за сите млади луѓе кои мислат дека доволно го совладеле изворниот јазик и својот мајчин јазик, може да учествуваат. Не мора да се студенти на филолошки факултет, само тоа би го додала. Така, уште едно прашање, доколку може, во денешно време, во време на социјални мрежи, на интернет, на технологија, толкувањето и преведувањето, ајде, од една страна се сваќа вака, како што кажа професорката, преведување во официјални делегации, преведување на книги. Многу од младите се обидуваат да работат онлайн преведување. Колку е тоа присутно, колку е тоа конкуренција вака, колку е добро, колку е во легални рамки, колку можеме да веруваме на таквата работа, а заработуваат и работат многу. За жал, искуствата сега за сега се доста лоши. Сепак треба да се има изгледа искуство. Онлайн преведувањето се чини не дава доволно време да се подготват, да го истражат предметот за кој станува, темата за која станува збор во тоа што го преведуваат, и така што премногу англицизми се привлекуваат, јазикот се огрдува. Меѓутоа, тоа е тоа. Јас би апелирала и тие што го работат, нека се снаоѓаат, ама малку посериозно. Благодарам.